Продолжувајќи ја традицијата, Охридско лето и годинава ќе биде символ на неповторливо уметничко доживување. Магијата на бројните светски музички гласови и големиот творечки дух на врвните театарски претстави ќе бидат дел од 50-те настани на годинешново фестивалско издание. За нас е најважно да се гради брендот на институцијата, домаќинското работење и почитувањето на традицијата. Тоа ни дава поттик да продолжиме да ја градиме вредноста на ова светско собиралиште на врвни уметници. Горди сме што и оваа година ја продолжуваме традицијата најголемите звезди на фестивалот да настапат со нашите национални оркестри. На свеченото отварање, заедно со светската оперска дива Елена Мошуц, тенорот Калин Братеску и Симфонискиот оркестар на Македонската филхармонија под диригентската палка на Николае Молдавеану, ќе биде отворено ова 58-мо фестивалско издание. Музичката критика вели дека Елена Мошуц ја воспостави својата репутација како еден од најразновидните и експресивни сопрани во светот. Кога ќе се сетам на некои свои почетоци, на едно друго време, во кое што имаше голема возбуда кога македонските театри доаѓаа со свои претстави на самиот фестивал. И мислам дека тоа е нешто што е важно, затоа што како круна на секоја сезона доаѓаше правење претстава или гостување на Охридско лето. Не знам, не ги знам причините колку тоа сега се случува и ги има или ги нема, но мислам дека од следната сезона би требало да го вратиме тоа и да одново почне да се работат, секој театар да има некоја поддршка во соработка со Охридско лето за една претстава која што ќе гостува, а мислам дека е добро и да се прави една претстава специјално за Охридскиот фестивал. Министерството за култура годинава одвои 1,4 милиони денари за модернизирање на сцената Долни Сарај, која за кусо време ќе добие нов лик според сите светски стандарди. Ќе се осовременуваат самата сцена и гледалиштето, кои што со текот на времето станале прилично оштетени. Тоа е огромен зафат, но имајќи предвид дека Охридско лето е нашиот амбасадор во светот и го заслужува најдоброто, му дадовме максимална поддршка. Со реализација на овој проект ќе се овозможи врвните уметници конечно да го добијат третманот што го заслужуваат, а со тоа и фестивалот да се искачи скалило погоре во поглед на квалитетот што го нуди.